Топлото време во април ги привлече и првите капачи во Струга. Група екскурзијанти од Скопје се искапија во водите на реката Црни Дрим. За некои од гостите кои во Струга се дојдени за велигденските празници, ова претставуваше вистинска атракција. Uji ke shumë i ftoft, ama koha e nxehtë, kena ardhë ne me shkollën këtu si ekskurzi, veç për gjithë ditën, edhe kena me shku shtaj edhe pak. Sigurisht jena të parë që jena la këtu në april shtaj. Ujë i ftoft pak, ama koha e nxehtë mirë. По зимскиот сон Охрид и Струга деновиве се раздвижија за продолжениот празничен викенд. Најмногу од гостите за Велигден се од Бугарија, Албанија, Црна Гора и Грција. Хотелиерите велат дека исполнетоста е на задоволително ниво. Për ta kemi organizuar në mënyrë За гостите ќе биде организирано сè што треба за да си поминат најдобро. Ќе биде организирана фолклорна вечер со музика. Од Албанија ќе имаме гости од Драч, Тирана, Скадар, додека од Косово ќе имаме од Приштина, Гњилане, Ѓаковица. Оваа година веќе имаме 80% исполнување и во двата објекти. Најголемиот дел од гости, покрај домашните, се од Бугарија, а има и помал дел од Србија. Струга има што да понуди, може да се пофали Струга со едно Вевчани, може да се пофали со една Радожда, може да послужи една одлична риба во целиот круг на Охридското езеро, така што има доста што да се види. Во туристичкиот сектор, велигденските и престојните првомајски празници се показател на каква туристичка сезона би можеле да се надеваат Охрид и Струга годинава.